Виреков дека треба да останете тука заедно со Утринска на Телма до самиот крај заради тоа што имаме уште еден секогаш интересен муабет, кога зборуваме за танцот и воопшто кога зборуваме за уметноста, особено таа уметност, барем јас се растопувам. Имаме двајца од нив, од мноштвото кои што започна со еден убав проект кој што ќе трае цела година, станува збор за танц трансформатор или реобмислување на локалната заедница. Тоа е проект поддржан од Амбасадата на Швајцарија, Агенцијата за развој и соработка на Швајцарија, Ивана Балабанова. Здраво живо, здраво живо и за Павел Маслов. Добро ни дојдовте. Верувам дека фотографиите или дел од фотографиите кои што ни ги испрати доцна вечерта, благодарам Ивана за тоа, ќе ни покажат или ќе им покажат на нашите гледачи како тоа изгледа тие работилници со кои што всушност почна и овој голем проект кој што ќе трае цела година и некакво реобмислување на локална заедница или вели идејата на проектот е да креира можности за работа и соработка на локалните професионалци, професионални танчери. Така на интернационална сцена. Така да. Прво ви благодарам за поканата да бидеме тука денес со вас. Токму така станува збор за едногодишен проект кој што предвидува реализација на три танцови продукции, односно три танцови резиденции кои што ќе се реализираат во периодите. Првиот е сега, јануари-февруари, втората е во јуни-јули и третата во август-септември. Проектот се реализира во рамките на една година секако, меѓутоа технички сите од тие делови траат по отприлика месец и половина. И во рамките на секој од тие танцови продукции се реализираат првенствено отворени танцови работилници, односно овие фотографии кои што има публиката можност да ги види, со кои што завршивме официјално вчера во првиот циклус. По нив се реализира едномесечна танцова резиденција во која што во соработка или со интернационален или со локален кореограф се подготвува танцов перформанс, а по завршувањето на таа резиденција се предвидено да се реализира национална турнеја со премиера во Скопје и потоа во уште три останати градови од земјата. Така да така се замислени сте тие три циклуси. Чија беше идејата? Како почна се? Како тргна се? Се смее, Павло? Заедничка? Некада од пола до пола или како? Првичната идеја беше на Ивана, бидејќи она е нели професионален танчер, јас доаѓам со еден поразличен бекграунд, доаѓам од страна на театар, јас сум актер по професија, кој што сепак се бави со различен вид на сценска уметност. Идејата беше, како што спомнав, првенствено на Ивана, почнавме заедно да разговараме кои се можностите за да се обмисли и да се спроведе еден таков проект. Бидејќи самиот проект захтева многу напор, многу енергија. Во однос на организација, во однос на собирање, во однос на... Точно, точно и начинот на кој што тој голем проект ќе функционира. Ивана не спомена и ние имавме прво отворена повик за пријавување првично на кореографи. Интернационален повик, на кој што се пријавија над 80 кореографи од светот. 80? Да. Потоа следеше отворен повик за танчери. Значи, сета таа селекција, прибирање на луѓе, одзема и време, меѓутоа се дава огромна можност. Ние тргнавме тоа дека има потреба на луѓето кои што се бават со уметност, конкретно со танц, да им се понуди можност, првично за нивна реализација, второстепено за работа со интернационални кореографи, луѓе кои што се веќе етаблирани во својата професија. Да се видат некада, нели? Како да. Си сакал, секогаш сум сонувала, секогаш да заиграм, да речеме, на тамо, некада, така? Или да ми биде кореограф, или да работам со некој, така, со некој светско име. Така е, да. И сега, во таа селекција, кој се учествуваше и кој се пријави? Рековте дека, Ивана, пред да почнеме нели со овој разговор, ми рековте дека нели всушност се повикани луѓето од македонска опера и балет, сите кои што некако имаат во локалнава наша заедница удел или свој печат или белек во однос на танцот. Да, па бидејќи честопати се среќаваме и со сите вас од Телма тука, знаете дека со Битрикс веќе долго време работиме на реализација на различни типови на проекти, од типот на Битрикс танцова лига, интернационален фестивал, Битрикс Specials и многу други проекти во рамките на центарот кои што се реализираа досега барем првенствено за полупрофесионалната, некогаш и за аматерската танцова сцена. Со овој проект на некој начин се обидовме да преминеме на едно повисоко ниво, односно да се
Сврнеме повеќе кон професионалната танцова сцена, бидејќи некако годините ни покажаа дека доколку сакаме на вистина да се создаде поднебие каде што танчарите може да растат и созреваат, прво треба да почнат се решаваат проблемите кои што ги имаме во на професионалното ниво. Оттаму можеби ќе се зголеми со тоа интересот и на помладите да се насочуваат понатаму во кариерата на танц. Кои се проблемите? Јас изгледа како да немате проблеми. Добро прашање. кои се проблемите? Имаме доста проблеми, пред се генералната незаинтересираност на институциите да го подржат танцот како таков, бидејќи до ден денес е една од најмалку застапените дисциплини во било кој финансиски во било кој тип на финансиска поддршка и финансиски колач, баш добро кажа. Така што би рекла дека таму може би поаѓа иницијалниот проблем, бидејќи не може да се конструираат соодветни услови за работа и за соработка помеѓу сите конституенти на сцената. Понатаму, како и за сите останати нешта во нашата земја, високиот степен на корупција и на несоодветна распределба на средствата кога веќе тие се пуштени во оптек, и понатаму секако аспекти од типот на идејни залагања на различни актери на сцената. Така што би рекла дека има на вистина доста квалитет кај танчарите, има на вистина високо ниво на квалитет доколку споредам со светската танцова сцена во однос на техничките нивни капацитети па и менталните капацитети, да, како индивидуи, меѓутоа некако не се енергизира сето тоа или не се енергизирало низ годините во правец на еден здрав пристап кој што обезбедува сигурна средина за танчарите. Така да, ова е накратко. Да, да, а надолго многу е. Надолго најверојатно би било многу. Меѓутоа, да, тоа беше, оттаму тргнавме. Оттаму тргнавме со идејата за проектот, да создадеме некаков си континуитет пред се во работата за оние кои што професионално се бават со танц, бидејќи она што ни се случува е дека немаме институција која што може да ги вработи танчарите, додека во театарот еве Павло знае дека постојат повеќе театри кои што ги вработуваат, секако и таму има проблем бидејќи има преголем број на актери. Знаеш како гледам, еве ти си некој стана професионалец сакајќи го танца, така или тоа. Иначе многу од луѓето кои што се занимаваат со таа уметност некаде ова име некаква втора, трета, некоја професија која што или ни животот ја сакал или ја практикувал. Тоа е симптомот на сите овие проблеми кои ги набројав, односно последицата. Танчарите не може да се издржуваат, бидејќи немаат можност да делуваат професионално во област, односно да заработуваат од истата. И автоматски не може да останат само на тоа. Мора да се најдат друга работа. Многу пати тоа пак понатаму ова ти биде љубов, нели, да. Не се откажувам од љубовта. Да, дефинитивно. Мислам има време додека се за тоа се реши. Се надеваме дека со овој еден прв чекор ќе се направи некаква промена. Така е, да. Да нудиме можност да се валоризира нивниот труд. Бидејќи многу често се дава премногу ефорт, има многу желба, има многу љубов, меѓутоа од другата страна не е вреднуван нивниот труд. Многу често е гледан само како забава, како хоби. Така е, да. Преку ваков тип на проекти сакаме да се извреднува нивниот труд, да бидат вреднувани како танчери и како уметници и како професионалци. Така е, да. Нели да се креираат можности ова со идејата на проектот, повторно се враќам таму, за работа и соработка вели на локалните професионалци танчари на со интернационалната сцена и да се создаде можност за континуитет во работата. Што значи на тоа? Иве сега ти на пример заради себе самата, заради како да речам твојата звезда, заради она што го звезда. Да, се обидуваш да не застанеш, нели, или да им покажеш на сите други дека ако доволно креативно размислуваш и ако сето тоа го насочиш правилно, не може ниту да не дадеш средства, ниту да не ти помогне некој, ниту да не го оствариш тоа што сакаш да го оствариш. Нели, последното што те видов никаде када беше второ место на некој светски познат надпревар, ако јас добро паметам. Така. Само ни с фотографии, нели, немаме можност сето тоа да го кажаме заради тоа што беше во некој период кога бевме нели одмори така натаму. Да, но што мислиш ти, што со ова? Еве, што со ова сето? Еве Ивана како го гледа сето тоа на крајот на денот, последна година, што? Добро прашање. Тука повторно би се навратила на прашање на одржливоста на нештата кои што се конструираат во земјата, бидејќи
е уште една сериозна причина за, за тоа зашто сцената има проблеми, односно поддршката е еднократна најчесто и не може да се оствари таква една одржливост на ваквите проекти, така да еве апелирам јавно дека тоа треба да се земе во предвид кога се поддржуваат и можеби да се реконструира системот на поддршка во земјата. Како што имам сега прилика да посведочам во Швајцарија конкретно, каде сум на мастер студии, моментално го реконструираат целосниот систем на начин што поддршката која што ја даваат кантоните на институциите не е еднократна, односно проектна, туку е четврогодишна, петгодишна и така натаму. Да може да се планираш, така, има некоја смисла така, за да можеш да одреш да оствариш нешто. Така. Што јас гледам од ова, би било навистина тешко да одговорам, бидејќи секако има и други актери кои што делуваат и работат на сцената. Верувам дека најсрекна би била кога резултатот од сето ова би бил да се сплотат сите тие организации, институции, индивидуи кои што работат во сферата и со една ваква иницијатива да бидат потикнати да создадат нешто ново и да продолжат да создаваат. Ете тоа би го рекла. Да, супер. Ми спровоцира се за следното. Например, Македонско пари и балет. Така. Тоа си институција засебно. Некој друг е засебно. Така. И сега сите тие, или не знам, други танцови студија и така натаму, сите тие веројатно се повикани. Гледачите и делодни ке кажат, ма како можеме ние да... Нели, да посакаме да бидеме дел од интернационалното, да речеме. Ама сите сведочиме дека многу често тоа не се несериозни, тоа не се од хоби отидов, изиграв таму и добив, нели, второ место на светски надпревар, на надпревар кој што е, не знам, во таа област. Значи ние имаме танчари кои што на вистина покажуваат и докажуваат дека се вистински уметници и дека не за тука, туку за во светот се супер. Вистина, дефинитивно тоа треба да се препознае, тоа би рекла. Да, би рекла дека прогресот треба да се одвива на неколку нивоа. Едно е индивидуалното ниво на сите оние кои што се вклучени во сцената, друго е нивото на оние кои што конкретно се бават со танци, трето е нивото на институциите. На сите полиња има можност за прогрес, особено заради тоа што како да кажам, свесноста и на самите танчари е потребно да се промени. Не е дека не се случуваат нешто во земјата. Прашањето е колку и самите танчари ги подржуваат истите заради може би лична суета или може би моментална констелација на нештата, а може би и услови, така, кои што се повторно проблемот кој што го споменав. Да. Така што, оно што сметам дека треба да се подобри е меѓусебната подршка. Затоа и сум срекна што на овој... меѓу вас, така, додека не за кореографите од страна. Токму така. И да сме отворени дека кога некој од нашата земја организира нешто, дека е во ред да се подржи и дека не треба да сме суетни во смисла на тоа да се плашиме и да бидеме, ете, бидејќи првите три работилници всушност се на некој начин и селекција на оние 7 танчари кои што ќе продолжат во резиденцијата. Е, сега тука доаѓаат танчари од секаква позадина и полупрофесионална и професионална, меѓутоа на крајот можеби ќе се случи да биде селектиран некој кој што е помлад танчар, да кажеме, во однос на некој друг. Тука веќе се доведува во прашање колку се танчарите самите спремни да се носат со тие ситуации, бидејќи оно што е навистина клучно е таа меѓугенерацијска размена да продолжи да постои. Нема врски таму. Па, не би требало, така? Така не, зборувам, нема врски, кој го оценува, кој ќе ги носи на крајот тие, кои што ќе бидат седумина. Самиот интернационален кореограф? Да. Така, значи тој некој. Процесот тргна со отворени тридневни работилници, так, интензивни. Аха. Работа кореографот во еден сегмент едукативна работа, так, со сите тие 29 луѓе пријавени. Супер. После работати во текот на денот, од тие 3 дена, кореографот ја направи селекцијата со кои 7 од нив сака да работи. Супер. И продолжуваат месец дена. Значи, отворена е Телма, утринска на Телма и воопшто ми се чини дека Телма е една од телевизиите која секогаш стимнува капа пред културата, така ќе остана. Ви благодарам за овие споделени искуства. Една година имаме време да кажеме на крајот на или низ процесот кои се сите оние работи кои што сме ги... Секако, кажете само порано. Важи. Да се подготвиме. Така е, ви благодарам на обајцата и сакам да им заблагодарам и на нашите гледачи што и овие 4 часа бевте или ние бевме ваша друштво или си правевме заедно друштво. Сикако се гледате утре и со Ивана, во уште едно ново издание, петочно или последно за оваа недела, издание на Утринска на Телма, заедно со Ивана, таа ќе биде вашиот домакин утре.